Повторно протече кровот во струшката болница за нефрологија, а околу десетина пациенти од болничкото одделение ноќта ја поминаа на други оддели. Од синоќа водата од отворените кратери на таванот се цеди во кофи. Кровот е во ужасна состојба, а одделението под него наликува на хорор. И овој проблем се провлекува скоро 15 години во клиника во која се лекуваат пациенти од целата држава, но и од соседните земји. Оние кои денеска ги затековме, иако се задоволни од третманот на лекарите, велат состојбата со кровот е ужасна и бараат проблемот итно да се реши. Треба да се направи. Ова стварно е како хорор. Условите горе, доле можам да речам 90% се добри. На некој начин ова е рак рана на болницава. Пред се кровот, ја мислам. Другите услови се горе-доле како што треба. Веде директорот на болницата Александар Поповски, вели Министерството за здравство е надлежно за поправка. Бил распишан тендер, но пропаднал. Имаше проблем во неколку соби и овој проблем се провлекува повеќе години наназад. Министерството за здравство, владата е информирана и во месец април беше распишан тендер за целосна реконструкција на кровот. Тој тендер беше добиен, меѓутоа после известно време врз основа на поплак и жалби од останатите беше поништен и сега ќе се веројатно ќе се објави нов тендер. Кровот е оштетен на неколку места и потребна е целосна реконструкција која би чинела околу 150.000 евра. Ако не се направи есенва, штетите понатаму би можеле да бидат поголеми. Пробавме со една делумна реконструкција, али тоа не е доволно, значи треба комплетно реновирање, имаме техничка документација, проект, сето е предадено во Министерство. Зградата во која е сместена специализираната болница за нефрологија е стара цели 35 години, а од тогаш до денес правени се само ситни зафати и поправки. Со состојбата на кровот била запознаена секоја една власт, но изгледа периодот од цели 15 години не биле доволни за интервенција. Менеджментот на болницата сега апелира до Министерството за здравство што поскоро да го реши проблемот кој им е рак рана на лекарите кои работат во установата, а најмногу на пациентите кои со години се лекуваат во оваа болница.